Започнува светот денес на Тера. Еве ги настаните на денот. Нулта толеранција за листерија во производите. Битола остана без испитен центар за возачка. ФФМ со дисциплинска постапка против Вардар и Пелестер. Се враќа кино традицијата во Битола. Откриен изворот на листеријата која однесе 4 жртви во вакумиран сецкан свински врат на кумановската фирма Екстрамен. Секако надлежните институции имаат задача да преземат преку епидемиолошки надзор и епидемиолошки постапувања да преземат натамошни мерки за следење на ланецот на појава на заболувањето. Секако тоа е што е прашањето, дали луѓето консумирале точно кај лицата кои што имале инвазивна форма на листериоза, имале 98% на сличност со ова што го добивме во овој продукт. Согласно последните случувања со бактеријата листерија, во законските измени се предвидува нулта толеранција на дозволено присуство на бактерија во 1 грам храна. Маја Богоевска. По известување од Министерството за здравство за присуство на листерија во производ сецкан свински врат на местната индустрија Екстрамен од Куманово, од Агенцијата за храна и ветеринарство информираа дека веднаш ги презеле соодветните законски мерки. Во денешното соопштение од агенцијата информираа дека спорните производи на местната индустрија Екстрамен, за кои Министерството за здравство информира дека е детектирано присуство на листерија, вчера се повлечени од пазарот. Производството е запрено во местната индустрија, земени се мостри од суровини, работните површини, машините и од сите оние делови каде што евентуално може да се најде листерија за да се изврши споредување со изолатите земени од заболените лица. Агенцијата за храна и ветеринарство препорачува на граѓаните да не го конзумираат производот сецкан свински врат од лотовите 07632 и 07633 со рок на употреба 21 јули 2014 до 4 септември 2014 година. Пред неколку дена, директорот на агенцијата во интервју рече дека единствен начин за контрола се редовните хигиенски процедури. Ако збориме за производствените погони, единствени начини за контрола се редовните хигиенски процедури во кај операторите со храна, значи редовно чистење, мијење, дезинфицирање на погоните, редовно испраќање на мостри за анализа согласно ХАСА плановите кои што секоја компанија ги има. А кај луѓето се, повторно ќе кажам, задржување на оние хигиенски навики при консумирање на храната. Значи, тоа се основните работи кои што можат да ги направат или луѓето, или операторите, за да се спречи ширењето, односно заразата, не само од оваа бактерија, туку и од другите, како што се салмонела, ешерихија, коли и слично. Исто така, согласно новите законски измени, ќе има нулта толеранција за бактеријата. Ние во Република Македонија го имаме европскиот пристап во тој дел, што значи дека нашата регулатива е целосно согласена со европската, која што пак дозволува кај одредени производи присуство на листеријата во одредени граници, односно 100 колони на грам во текот на рокот на траење на производот. Ова во европската регулатива е дозволено бидејќи се смета дека е тоа некое количество кое што нема големо влијание врз здравјето и безбедноста на луѓето. Во исто време имате друг пристап, да речеме во Америка има нулта толеранција на присуството на листерија после оние случаи кои што беа епидемијата која што се случи во Соединетите Американски држави. Така да и ние се решивме и во консултација со Министерството за здравство да направиме измена во правилникот и да одиме со оној пристап на нулта толеранција. Значи, нема некоја поголема причина во моментов, меѓутоа ете сакаме и тој сегмент да го затвориме. Од агенцијата информираа дека врз основа на добиените резултати кои се во насока за детектирање на изворот на листерија, од страна на надлежните институции се вршат дополнителни испитувања. Во денешното соопштение се наведува, што се однесува до другите производи од млечната и месната индустрија, операторите со храна од животинско потекло од 30 јули 2014 година, согласно извршеното на дополнување на годишната наредба за извршување на ветеринарните мерки и контроли за заштита на јавното здравство од контаминенти или резидуи кои се пренесуваат од животните или производите од животинско потекло, како дел од дополнителните превентивни мерки за превенција, намалување и елиминирање на ризикот од листерија, вршат задолжително лабораториско испитување на сите лотови од производите од животинско потекло, кои се опфатени со правилникот за посебните барања кои се однесуваат на микробиолошките критериуми за храна, за утврдување на евентуално присуство на бактеријата листерија. Производите не се ставаат во промет, се додека не се добие задоволителен лабораториски наод.
Сите производи, вклучително и сецканиот свински врат, се термички третирани на температура од 73 до 79 целзиусови степени, што значи загарантирано се уништува бактеријата листерија, се вели во одговорот на компанијата Екстрамин од Куманово. Од компанијата тврдат дека од почетокот на годинава, според редовниот план за мострирање, земени се 158 мостри од производи и 112 брисови, 69 од машини и работни површини и 43 од работници. Сите добиени резултати се негативни на присуство на каква било бактерија. Менеджерот на Екстрамен посочува и на фактот дека мострата со бактеријата е пренајдена во производите во малопродажен објект, за кој компанијата не може да гарантира на кој начин биле чувани производите, дали била можна девакумација на истите и дали во тој случај тие дошле во контакт со други производи кои ја содржеле бактеријата. Ние како компанија ќе ги почитуваме препораките на Агенцијата за храна и ветеринарство и Министерството за здравство и активно ќе соработуваме со нив се до откривање на вистинскиот причинител на болеста. Стоиме на располагање на сите заинтересирани страни да им дадеме увид во комплетната документација, се со цел да се уверат во транспарентното работење на нашата компанија, додаваат од Екстрамен. За 7 месеци годинава во земјава се регистрирани 26 новозаболени од ХИВ-СИДА. Истражувањата покажуваат дека користењето кондом не е застапено. 26 случаи на заболени од ХИВ-СИДА се откриени во првите 7 месеци од годинава. Од нив 10 граѓани се болни од СИДА, а 16 се ХИВ позитивни. Според полот, 25 се мажи, а само една е жена. Најголем број од нив се заразиле со хомосексуална врска, соопшти денеска началникот на одделот за ХИВ и СИДА при Комисијата за заразни болести. Во изминативе 12 месеци починале двајца мажи болни од СИДА. Едниот бил на возраст од 40 до 49 години, а помладиот на возраст од 30 до 39 години. Најголем број од заболените се во Скопје 16, две лица се од Свети Николе, тројца од Куманово, по еден во Тетово, Струмица и во Штип, а двајца од заболените се од Струмица. Во периодот од 1987 година до денес регистрирани 223 лица кои живеат со ХИВ и СИДА. Според последните истражувања, и голем дел од затворениците истакнале дека не користат кондоми како превентивна заштита, а дури 50% од младите исто така не сакале да имаат сексуален однос со кондом. Во 2013 година се изработени 24.562 теста за диагностика на ХИВ во Македонија. По соопштенијата на сите вклучени страни на надпреварот под Тумбекафе меѓу ФК Вардар и ФК Пелистер, кога дојде до инцидент, синоќа дисциплинската комисија при ФФМ со одлука за дисциплински постапки против двата клуба. По инцидентот во неделата кој се случи на стадионот под Тумбекафе во Битола на дерби над преварот меѓу ФК Вардар и ФК Пелистер, во јавноста се огласија со соопштение од ФК Вардар, ФК Пелистер, Министерството за внатрешни работи, од навивачките групи на двата клуба и од ФФМ. За синоќа дисциплинската комисија при ФФМ на својот редовен состанок да покрене дисциплинска постапка против Вардар и Пелистер за случувањата на неделниот дерби над превар во Битола. Вардар ќе биде на тапет на дисциплинецот поради насилничко однесување на навивачката група Комити пред крајот на надпреварот и судирот со полициските единици. Против Пелистер пак е покрената дисциплинска постапка поради слаба организација на мечот и недозволено фрлање на пиротехнички материјали за време на истиот. Пред дисциплинската комисија на ФФМ ќе одговара и тренерот на голманите на Вардар Саша Илик поради вербален напад на службено лице на надпреварот во Битола. Дисциплинската комисија во рокот 3 дена очекува изјави од сите страни на средбата под Тумбекафе, пошто ќе биде донесена одлука околу покренатите постапки. Имено на надпреварот имаше судир меѓу гостинските навивачи и полицијата, пошто беа повредени десетина лица, од кои едно лице потешко. Синокешното невреме не го поштеди ни Пелагонискиот регион, каде некаде околу 19 часот во неколку прилепски села предизвикало поплави на куќи и на површините под земјоделски култури. Според првичните информации, најмногу страдало селото Тополчани, но штети од дождот, градот и силниот ветер има и во селата Канатларци и Клепач. Мештаните велат дека покрај тоа што е уништен голем дел од тутунот, штети претрпеле и градинарските култури, но и житните посеви на вкупна површина од околу 50 хектари, како и нивните домови, при што 50 куќи посериозно биле оштетени. Надлежните служби од Прилепка, кои од подрачната единица на Министерството за земјоделство, информираа дека во текот на денешниот ден до нив нема стигнато ниту една пријава од жителите на овие села за проценка на последиците од невремето. Меѓутоа, како што посочува
прашуваат, тие се подготвени доколку се укаже потреба, веднаш да излезат на терен и на лице место да ги согледаат последиците. Еве што следи во продолжението на овие вести. Битола остана без испитен центар за возачка. Останете со нас, следуваат и други теми. Од почетокот на годинава има нови 26 заболени, 25 од нив се мажи, најголем број од заболените се од Скопје. Приносот годинава е рекорден од 3,5 тони на хектар до дури 6 тони во Пелагонија, но квалитетот е послаб. Трошоците на живот во јули во однос на претходниот месец бележат зголемување 0,2%, додека кај цените на мало порастот е 0,6%, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Според неофицијални информации од Брисел, нема да има еврокомесар за проширување, зашто проширувањето нема да биде приоритет на новиот состав на Европската комисија до 2019 година. Европската унија и државите членки годишно уплатуваат околу 1 милиарда евра помош за палестинците. ЕУ најавува готовност да помогне сега и во обновата на Газа. Првиот европеец заразен со смртоносниот вирус на Ебола, 75-годишниот шпански свештеник Мигел Пахарес, е во стабилна состојба во мадридската болница каде што беше пренесен утрово од Либерија. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Дера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб-портал dera.mk. Дали спортските настани стануваат небезбедни места? Да? Не? За резултатите од анкетата, читајте на dera.mk или гледајте во вестите на Дера телевизија. Неколку дена битолскиот испитен центар за возачки испит не работи заради издадено решение од Министерството за внатрешни работи за одземање на лиценцата. Оние кои веќе уплатиле или да побараат да им се вратат парите или да чекаат да се промени решението, во крајен случај да се отвори нов испитен центар. Од вторникот нема испити во битолскиот испитен центар за полагање тестови за возачки испит, откако Министерството за внатрешни работи надлежно за издавање лиценци им ја одзеде. Според портпаролот на МВР Котевски, решението на надлежната комисија при МВР на почетокот на месецов било испратено до испитниот центар во Битола и одлуката за одземање на лиценцата е донесена по констатирање на редица неправилности во неговата работа. Така што во повеќе наврати е вршен надзор на испитниот центар во Битола, при што се утврдени низа пропусти кои биле детектирани во претходните надзори и кои, за жал, не биле отстранети од страна на испитниот центар. Констатирано е дека испитниот центар не поседувал возила за сите категории или по-конкретно возила за категориите D и D1, а исто така констатирани се одредени пропусти и при поседувањето на возила, односно изнемувањето на возила и за други категории. Правно битолскиот центар има можност да ја обжали одлуката и решението, а до донесување на било каква одлука, оние кои веќе уплатиле за полагање на тестовите, велат од битолскиот испитен центар, не губат ништо освен време, а доколку сакаат, уплатените пари може да им бидат вратени. Освен тоа, констатирани се пропусти и забелешки за начинот на проведување на полагањето на испитите, како од аспект на време траењето на практичниот дел, така и од аспект на постапувањето по приговори од страна на кандидатите. Односно, правени со одредени пропусти, не била формирана комисија, технички било одговарано и така натаму. Ќе повторам, дел од овие забелешки не се, кои биле упатени и при претходниот надзор, не биле коригирани од страна на испитниот центар, така што надлежната комисија на Министерството за внатрешни работи
донела решение за одземање на лицензата. Согласно законските одредби, сите кандидати од територијата што ја покрива секторот за внатрешни работи Битола кои се пријавили или ќе се пријават за полагање на тестови за возачки испит, тестовите ќе ги полагаат во Битола пред комисијата која ќе определи Министерството за внатрешни работи откако ќе поминат предвидените рокови за жалба на решението за одземање на лиценцата. Неофицијално собственикот на досегашната лиценца се уште не поднел жалба на решението од МВР. Согласно законските надлежности, за да не се создаде преголем вакуум простор, односно за да може кандидатите кои отпочнале со полагање или кандидатите кои што сакаат да полагаат за возачка дозвола да не чекаат предолго, веќе ја отпочна процедурата, односно конкурс за избор на друг испитен центар кој што би ја вршел дејноста на подрачјето на секторот за внатрешни работи Битола. Испитниот центар во Битола беше отворен во 2008 со лиценца за работа во трајање од 10 години. Во моментов во него работат 14 вработени. Низ центарот во просек секоја година поминуваа околу 2000 кандидати за возачки, кои од минатата година практичниот дел од возачкиот испит го полагаат во соседните општини Прилеп или Ресен. Секторот за управно надзорни работи при МВР на 15 мај лани донесе решение за забрана за користење на теренот поради неисполнување на пропишаните стандарди. Сите студенти во Македонија денеска може бесплатно да патуваат со воз согласно одлуката на владата за бесплатен железнички превоз во четврток. Со последната одлука овозможен е и попуст од 50% на железничките билети за сите студенти и сите ученици. Студентите треба само да покажат студентски индекс или легитимација, а билетот што ќе го добијат може да го користат секој нареден четврток. Престојниот викенд и пензионерите може бесплатно да се возат со воз во земјава. За да го користат бесплатниот превоз, возрастните лица треба да приложат лична карта и врз основа на тоа ќе им биде издадена карта во која е вклучено и осигурувањето. Овие поволности досега ги искористиле 1000 возрастни лица, 3500 млади лица до 27 години, 600 студенти и 1000 лица кои купиле билет со попуст. Синоќа битолчани имаа ретка можност да проследат ретроспективна изложба на фотокиноклубот од Битола во соработка со Државниот архив на Република Македонија оделение Битола на стручно пресликани оригинални и ретки стари филмски плакати од популярни филмови. Маја Богоевска. Битолчани синоќа имаа можност да видат стари плакати на филмски постери. Многумина се подсетија на филмовите кои беа актуелни и прикажувани во кината во Битола. Значи, плакатите се од филмови кои се прикажани во кината во Битола. Знаеме дека Битола е филмски град и дека има богата кино историја. И со целта, значи, на изложбата е да го покажеме, да покажеме таа традиција на битолските кина и да се повеќе станат свесни, значи, луѓето помлада публика да го посетува киното во Битола. Па да, сега со отворањето на новото кино, значи се надеваме дека ќе има еден голем придонес во кино културата во Македонија, ќе се посетва се повеќе киното, а исто така се надеваме дека таа публика која е, значи, највозрасна, која веќе ги има гледано овие филмови, ќе успееме малце да ја вратиме назад низ времето, значи да се осетат малце како во младоста, како на времето. Изложбата на стари филмски плакати во фоајето на Центарот за култура ја организираше фотокиноклубот Битола во соработка со Државниот архив на Република Македонија, оделение Битола, кој ја направија селекцијата на филмовите според популярноста, но и добриот изглед. Самата збирка е содржана во 18 архивски кутии, имаме околу 4332 предмети. За период од 1922 година до 1998 година. Покрај, значи, овие плакати што ги имаме за филмови, имаме доста и други работи интересни, значи плакати и постери за спорт, за театар и така натаму, исто така интересни предмети како што се визит карти, новогодишни честитки, плакати и други и така натаму. Ова е придонес во рамките на одбележувањето на 60 годишниот јубилеј на архивот. И како збирка што имаме, сметам дека ја прикажува историјата на градот Битола и сметам дека еден миг барем да се вратиме на време минато кој што сме ги посетувале кината Партизан Трудбеник Македонија во времето од 1950 до 1970 година во тој период. Сметам дека ова презентација ќе биде добра и би посакал и понатаму да имаме вакви слични
изложби. Изложените плагати беа од најпопуларните филмови прикажувани во периодот од 1950-та до 1970-та година во некогашните три битолски кина во голем оригинален формат. Сезоната на собирање боровинки во Националниот парк Пелистар започна од вчера. Од Националниот парк велат дека интересот е ист последниве години, а боровинката на Пелистар има висок квалитет. Маја Богоевска. Од вчера започна сезоната на берба на боровинки во Националниот парк Пелистар. Промената на терминот подоцна за неколку дена беше заради временските прилики, односно боровинката се уште не беше зрела за собирање. Изминатите години, посебно овие две последни, беше подобро од аспект на количините што беа собрани и од можностите за заработка, иако цената на боровинката според откупувачите, она што тоаш го плаќа, варираше и не беше доволно висока. И во овој момент најавите се дека цената нема да биде многу висока, што не е многу поволно за берачите, но сметаме дека квалитетот на боровинката и количините што од прилика може би ќе бидат и до 250 до 300 тони, ќе го возможат и тие да бидат задоволни и да заработат нешто од собирањето на боровинката. Боровинката претежно ја има над 1600 метри височина. На оние делови каде што дел расте и заедно со моликата, но дел расте и кај што се пасишта, па ја има и од страната на Пелистарското големо езеро, под малото езеро, ја има кон Орлови бари, ја има исто така и на десната страна кон Преспанското езеро до овие села кои што се во подножјето, ја има и на Маловишката страна, ја има и по патот, официјалниот пат до антена на Пелистар, значи околу 300 хектари, не компактна, но сепак ја има на тој простор. Веќе три години е стандарден бројот на собирачи кои бараат легитимации. Од прилика до 150 до 250 бараат обнова на легитимацијата или на маркицата за оваа година. Иначе износот е 500 денари за маркица, 600 доколку треба да изваде легитимација. Затоа е потребно да донесе и фотографија и копија од лична карта заради утврдување на идентитетот. Боровницата на Пелистар се смета за една од најквалитетните. Наред се вестите од светот. Сондата Розета по 10 години пат стигна до кометата. И за други светски вести покусата пауза, останете со нас. Изложба на стари филмски плакати во организација на фотокино клубот од Битола. Концерт на Билјана Трајковска. Представи од Израел и Романија во рамките на Битол. Концерт посветен на професорот Панде Татарчевски. Две нови филмски премиери во 3D киното во Битола. Поранешните водачи на движењето Кмер Руш, Црвените кмери од Камбоджа, чиј режим е виновен за најмалку 2 милиони жртви во Камбоджа, денеска во Пном Пен се осудени на доживотен затвор. По злопознатиот Кие Самион, кој сега има 83 години и натаму се бранеше дека нема директна вина во крвавата жетва од 70-тите години на минатиот век, на судот за злосторства против човештвото под покровителство на Обединетите нации, не му беше тешко да одлучи за казната на Сампан, чиј злодела го сгрозија светот. На иста казна судот го осуди и вториот човек од тимот на озлогласениот режим, 88 годишниот Нуон Чеа, познат како братот број 2 по режимот на Полпот. Само во изминатиот месец, според интензивните борби меѓу украинските и проруските сили во источниот дел на земјата, регионот го напуштили околу 58.000 лица според Обединетите нации, во судирите во источна Украина од средината на април животот го загубиле најмалку 1367 лица. Покрај обвиненијата од страна на НАТО дека Русија за една недела двојно го зголемила бројот на своите вооружени сили на границата со Украина, а со тоа директно влијаела на безбедносната ситуација во регионот, официјална Москва вчера на седница на Советот за безбедност на Обединетите нации повика на брзи конкретни мерки за намалување на хуманитарната криза во оваа земја. Но оваа руска иницијатива во Обединетите нации, Вашингтон директно одговори дека за страдањата, но и хуманитарната криза во источните делови на Украина, дел од одговорноста треба да преземе самата Русија, бидејќи токму таа им помага на проруските бунтовници во своите намери за дестабилизација на земјата, наведуваат западните медиуми.
Заменичката на американскиот амбасадор во Обединетите нации Розмери Ди Карло на вчерашната седница истакна дека не треба да се занемари фактот дека Русија може да го запре конфликтот во соседната земја кога таа ќе посака. Во меѓувреме се води одлучувачка битка меѓу проруските бунтовници и украинските сили во Донецк, градот кој е упориште на проруските бунтовници во источниот дел на Украина. Првпат беше бомбардиран од украинската авиација, јавува Associated Press. Вчера напади биле регистрирани врз квартовите Петровски и Кировски, при што, како што јавува и Тартас, повикувајќи се на информации од локалните медиуми, животот го загубиле најмалку тројца цивили. Русија воведува целосно ембарго на увоз на овошје, зеленчук, месо, риба, млеко и млечни производи од САД, Европската унија, Австралија, Канада и Норвешка, изјави денеска рускиот премиер Дмитрий Медведев. Ова ембарго стапува на сила денеска и ќе трае една година, рече Медведев, и додаде дека владата е подготвена да ја ревидира одлуката во случај ако дојде до промена на ситуацијата. Медведев исто така додаде дека се разгледува и забраната за прелети на европски и американски авиокомпании преку рускиот воздушен простор кон азиско-пацифистичкиот регион. Конечната одлука за забраната на прелети на европски и американски авиокомпании уште не е донесена, но засега е забранет прелет на украински превозници преку руска територија, додава Медведев. Обединетите нации се подготвени да ја помогнат обновата на појас од Газа последен ден, предупреди денеска генералниот секретар на Светската организација Бан Ки-мун. Отвореки го специјалниот состанок на Генералното собрание на Обединетите нации, Бан им апелираше на траен мир во момент кога 72-часовниот хуманитарен прекин на огнот меѓу Израел и Хамас се одржува втор ден поред. Безумниот циклус на страдањата во Газа и на западниот брег, како и во Израел, мора да се окончи, рече Бан, по три војни во Газа во последните 6 години. Бан предупреди дека трпението на светот со израелците и палестинците е на испит. Дали мораме да продолжиме така? Гради, уривај и гради, уривај, запраша Бан. Тој додаде, оти повторно ке градат, но ова мора да биде последен пат да се обновува. Ова мора сега да престане. Сондата Розита конечно ја стигна кометата што ја брка последниве 10 години. Европската вселенска агенција потврди дека таа орбитира околу кометата 67П Чурмјанов-Герасим Енко на далечина од околу 100 километри. Шефот на Европската вселенска агенција Жан-Жак Дорден изјави дека ова е важна пресвртница во животот на Розита, а следната цел за ова истражувачка сонда ќе биде да спушти робот на кометата така што да може примероци од неа да им бидат доставени на научниците за да видат какви минерали и можни организми содржи таа. Ова треба да се случи во ноември кога леталото треба да се обиде да слета ако се оди според планот. Мисијата ќе продолжи до крајот на 2015 година. Сепак пред овој датум научниците треба да се обидат да дознаат најмногу што можат за кометата, што толку долго ја бркаат. Знаеме каков е обликот на кометата, но не сме ја мерили нејзината гравитација. Се уште не знаеме каде е центарот на масата, изјави директорот за летот на Розета Андреа Акомацо за Ројтерс. Следува временската прогноза на Тера. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Ќе биде времето утре во Македонија. Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен?
следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Како ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Почитувани, овде е крајот на вечерашното издание на Светот денес на Тера. Останете со нашата програма.